Учениците од Музичкото училиште „Боро Џоно“ од Струмица уште еднаш потврдија дека се најдобри не само во државата, туку и надвор од неа. На меѓународниот натпревар за гитара, кој по 20-ти пат се одржа во Ќустендил, Република Бугарија, постигнаа одлични резултати, а на истиот учествуваа над 150 ученици и студенти од повеќе држави, и тоа од Македонија, Бугарија, Кина, Унгарија, Украина, Србија и други. Жирито исто така беше интернационално, составено од претставници на повеќе држави, а во него беше и магистар Васко Пиличев, професор во Музичкото училиште „Боро Џони“. На натпреварот учениците од ова училиште постигнаа одлични резултати, и тоа Стојан Стојанов освои прва награда во конкуренција до 15 години. Дуото гитари Стефан Локов и Вилијан Дујчинов освоија исто така прва награда во конкуренција на камерна музика, а во истата конкуренција учениците Митко Витанов и Кирил Ичков освоија втора награда. Навистина беше чест и привилегија да се биде дел од таква манифестација посветена на гитарата, а уште поголемо задоволство да се биде поканет како член на жири комисијата. Но најголемо задоволство ми го приредија моите ученици, кои на прекрасен начин ги претставија нашето училиште и ги освоија овие вредни награди. Сакам да истакнам дека уште еднаш наш сограѓанин, поранешен наш ученик, сега студентот, Ѓорги Трајков, освои исто така прва награда, со што Струмичани навистина беа одлично претставени на овој фестивал. Би рекол дека повеќе награди зедовме ние од Струмица, отколку ученици од Софија, рече магистар Васко Пиличев, професор во Музичкото училиште.